Одиграно третото коло во училишната кошаркарска лига за девојчиња. Екипата на Никола Карев ја совлада Малина Попиванова со 10 спрема 4, додека кошаркарките од Основното училиште Раде Кратовче, идентично како машката екипа, не се појавија на паркетот, поради што овој натпревар исто така беше регистриран со службен резултат од 20 спрема 0 за противникот. На табелата со три победи во исто толку натпревари води екипата на Свети Кирил и Методи, втор е Никола Карев со четири, трета е Малина Попиванова со два бода, а последна е екипата на Раде Кратовче без бодови. Новиот круг ќе биде отворен следната седмица со натпреварите помеѓу Свети Кирил и Методи Никола Карев и Раде Кратовче Малина Попиванова. Ден претходно играа основците. Никола Карев претрпе пораз од Свети Кирил и Методи од 40 спрема 43, а Малина Попиванова освои два бода против Раде Кратовче, натпревар заведен со службен резултат. Следната седмица се играат регионалните натпревари во мал фудбал во конкуренција на средношколци, а стандардно на програмата во вторник се кошаркарските натпревари меѓу основците во машка, а в четврток во женска конкуренција.